извинете, кај се нафаќа рапарина? Шести јануари, хип-хоп за сите пари во папаја до јаја. Строго тврди ствари, нема лабаво, брат. Без забушавање, брат, само вистински рап. До пекол прави ме пат. Рапирам, препариран од рап. Кај да киднафирам, доминирам, алтретирам, рецитирам, маневрирам. Хип-хоп, нема стоп. Со Ангелина и Фреш. Специјални гости, Попова и Вуна. Сабота во папаја. На полнок.